Вчера околу 16 часот и 30 минути, полициски службеници на СВР Тетово на улица Јане Сандански во Тетово привеле 37-годишник од Скопско Студеничани, по кого била распишана потерница за издржување на 6-годишна затворска казна за сторено кривично дело трговија со луѓе. При приведувањето на 37-годишникот, кој се обидел да избега, еден полициски службеник испукал предупредувачки куршум во воздух. Нешто подоцна, тој е спроведен во казнено-поправната установа Идризово во Скопје за издржување на казната. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и дека во текот на изминатото деноноќие две лица од Тетово, двајцата малолетници, не ја почитувале забраната за движење и во присуство на нивните родители тие се лишени од слобода. Од страна на полициските службеници на СВР Тетово извршени се и контроли кај лица во изолација, 97 во Тетово и 13 во Гостивар, и кај лица во самоизолација, 88 во Тетово и 77 во Гостивар.